четири од десетина капитални проекти што Општина Гевгелија планира да ги реализира во наредната година, веќе поминаа кај ревизорот за Ревизорна КФБ банка, што значи дека за нивната реализација се обезбедени пари, потврдуваат од Општина Гевгелија. Станува збор за проекти за изградба на канализациона мрежа на јужниот дел од Гевгелија, нова водоводна линија за жителите на Мрзенци, Негорци и Прдајци, пречистителна станица за отпадните води од Негорски бањи, Негорци и Прдајци и нова водоводна линија со поголем капацитет од Гевгелија кон селата Богородица, Стојаково и Селемли, велат од општината и додаваат дека со средствата за кои општината аплицирала преку Министерството за транспорт и врски, ќе ги изградат и реконструираат неколкуте улици во градот и населените места. Покрај ова, од општината посочуваат дека Општина Гевгелија аплицирала за средства и од Министерството за труд и социјална политика, со кои ќе се догради детската градинка Сончогледи во Гевгелија, чиј што капацитет дополнително ќе биде зголемен за згрижување на уште 120 деца.